Рано утрово опожарен е Бугарскиот културен центар во Битола, кој го носи името на фашистичкиот соработник Ванчо Михајлов. Бугарската министерка за надворешните Одора Генчовска, која дојде во Македонија на работна средба, по веста за палењето на клубот, веднаш замина за Битола и во моментов се наоѓа во просториите на културниот центар. Во Битола е Емилија Мисерлиевска. Емилија, што се случува во моментов таму? Кажа ли нешто министерката Генчовска? Така е, Марија, како што кажа и ти, министерката за надворешни работи на Бугарија, која денес е во официјална посета на Македонија, пред 2 часа пристигна овде во Битола по инцидентот од како утрово беше опожарен културниот центар Иван Михајлов, односно беше опожарена влезната врата. Таа тука дојде заедно со амбасадорот на Бугарија во Македонија, Ангел Ангелов, и пред малку само што ја дадоа изјавата, се надевам дека е подготвена во режија да ја слушнеме. Таа рече дека не очекува дека овој инцидент ќе ги влоши односите помеѓу Бугарија и Македонија. Рече дека верува во македонските истражни органи, а на новинарско прашање дали овој инцидент е евентуална провокација од Бугарија, рече дека нема шанси. Се надевам дека изјавата е готова доколку може да ја слушнеме министерката за надворешни на Бугарија. Продолжуваме наистина многу конструктивен диалог. Продолжуваме навистина со многу конструктивен диалог. Сега излегов од средбата со Османи, се враќам и продолжуваме. Мислам дека ќе се договориме за работите кои треба да ги заврши Република Северна Македонија за да биде исполнет договорот. Нема да ги наруши односите инцидентот помеѓу Македонија и Бугарија и степенот до кој сме стигнати во моментот? Не, нема да ги наруши. Нема да ги наруши односите, но тоа е доказ дека во Република Северна Македонија навистина се потребни напори за борба против говорот на омраза. За борба и противодействие на говорот на омразата. Емилија Мисерлиевски натаму е во Битола. Само една мала исправка за нашите гледачи. Министерката Генчовска е во работна, не во официјална посета на Македонија. Емилија, што се случи и кога беше пријавен пожарот? Така, Марија, пожарот е пријавен утрово, нешто пред 5 часот во битолската полиција, и како што информираат оттаму, го пријавил сосед овде на улицата Рузвелтова во една од градите, кој вели дека слушнал кршење на стакло и видел дека гори пред вратата на културниот клуб Ванчо Михајлов овде во Битола. Веднаш излегоа на теренот против пожарната единица, дојде и полицијата, изврши увид заедно со обвинителството. Од обвинителството во соопштение кажа дека се работи на расчистување на случајот, дека се собрани траги од местото на настанота, исто така се обезбедуваат и снимки од околните камери, но предлагам тука да го проследиме и соопштението кое го испрати од битолското обвинителство. Првичните наоѓи од увидот упатуваат дека е опожарен влезниот дел на објектот. Подигнати се траги од лице место за кој јавниот обвинител издаде наредба за вештачење. Со цел откривање на сторителот, јавниот обвинител веднаш ќе издаде и наредби за обезбедување на снимките од безбедносните видеокамери на самиот објект, но и на околните објекти. Инаку, веднаш пристигна од противпожарната територијална единица од Битола, интервенира со 2 возила и 6 пожарникари и вела дека лесно го изгаснале овој пожар, но ја имаме изјавата од заменик командирот Горан Димковски, па да ја проследиме. Во утринските часови, во 04 часа и 57 минути, примена е дојава за запален објект на улица Рузвелтова, број 1. Екипата наша веднаш реагираше со 2 возила, противпожарни возила, и со 6 пожарникари. Поради утринските часови нема собраќе, за брзо време стигнавме и пожарот е локализиран веднаш. Опожарување имаше на влезниот врет, на влезната врата од објектот. За колку време ја сумирате сега? Па тоа беше за многу брзо време, да речам, најде околу за 10 минути 15 беше веќе све завршено. Веќе беше во разгорена фаза, влезната врата била запалена. Реагираја најнаш нашите со возилото, со вода, спрска и се реагираше брзо. Немаше опасност од проширување на објектот. Дојавата е примена од полиција.
Милија, ти беше и на отварањето на клубот и денеска целен си пред клубот Ванчо Михајлов во Битола. И самото отворање на клубот беше проследено со контроверзи и реакции од граѓаните. Што велат денеска битолчани по пожарувањето на клубот? Така е, Марија, отворањето на клубот на вистина предизвика силни реакции во Битола, посебно што тој го носи името на еден од докажаните соработници на фашистите, но битолчани денеска беа многу внимателни, го осудија овој инцидент и велат дека ова не доликува на една космополитска Битола. Предлагам да ја слушнеме кусата анкета која што ја направив со граѓаните на Битола. Не чини ова што се прави. Ова на Шолиќи. Има, ако го неќе, ако не мора тука да стои, има на друг начин, не на овој начин. Ништо не трешава. Со кавга и со палење, ништо не трешава. И дома да си, кавгата ништо не носи. Секој палење лошо е. Штета се прави. Инаку, Марија, во текот на целиот ден денеска улицата Рузвелтова, каде што е сместен културниот клуб Ванчо Михајлов, беше под силно политиско обезбедување, а додека беше тука министерката Генчовска, пак полицијата не пушташе никој од граѓаните да помине, а пак нас, на новинарите, ние бевме легитимирани. Марија, доколку имаш прашања, повели. Емилија Мисирлиевски известува од Битола за палењето на Бугарскиот културен центар Ванчо Михајлов.